Моќта на синдикатот е во заедништвото, во сојузништвото. Доколку имаме ние повеќе членови, нормално е дека ќе бидеме посилен синдикат. Младите луѓе првенствено кои се вработуваат во новите компании не знаат што е синдикат. Зашто ми е мене синдикат? Немам потреба јас од синдикат. А во суштина и во пракса тоа е неточно, бидејќи имаме голем број на примери во компании каде што се синдикално организирани, какви се работничките права, кои се бенефитите што ги добиваат нашите членови од самото постоење на синдикатот и онаму кај што имаме колективни договори. Благодарејќи на нашата соработка еве веќе 2 години со шведската невладина организација Олаф Палме, ние склучивме договор, односно проект. Првиот проект беше поактивен синдикат и помоќен синдикат. И вториот проект ни е реорганизација на синдикатот во услови на пандемија. И можам да кажам дека врз основа на таа соработка што се оствари со Олаф Палме, ние успеавме да организираме 2 нови синдикални организации и така да го зголемиме нашето членство од прилика за околу 350 членови. Прва компанија која што е формирана синдикална организација, која што е формирана во тир зоните е Kemet Electronics, е прва компанија која што има формирана синдикална организација на ниво на Република Македонија. Во оваа зона не сум сигурен, ама мислам дека работат околу 15 до 17.000 работници, што не е така мал број, а е жалосно што не се синдикално организирани. И мораме сите да сватиме, односно да сватат и оние менаџери, каде што ни ја попречуваат работата да организираме синдикат, дека од една страна синдикатот е бенефит за работниците, првенствено, а можам да кажам дека и исто така е бенефит и на менаџерскиот кадар, бидејќи сите наши барања ги канализираме преку еден или преку двајца представници, каде што одат на преговори и ги изнесуваат нашите ставови и барања. Имавме повеќе состаноци со вработените во рудникот Боров дол. Бевме одлучни за да пристапиме кон да направиме синдикат. Целата ни беше да бидеме сплотени еден со друг, сите заедно. Имавме состанок со господинот Игор Герасов, председател на СИЕР. Дојде, имавме убава презентација од негова страна. Одлучно сите заедно одлучивме да пристапиме кон СИЕР. За краток период, односно околу 3 месеци, од 300 вработени, имаме сега веќе околу 250 членови, што е успех за една фирма во подем. Уште поголем плюс за нас како синдикат и како синдикално делување, бидејќи председателот на Боров дол е исто така млад човек и ние како Гранков синдикат можеме да се надеваме за негово понатамошно делување во синдикалното движење,
поготово во синдикалното движење во рударството, од каде што доваѓа и самиот он. Мојата цел за претседател е зголемувањето на платите, потпишувањето на колективен договор и за борба и права на работниците. Ние сме релативно, како што реков, нели, нова синдикална организација, но на чекор сме на потпишување на колективниот договор, значи веќе е договорен колективниот договор, само очекуваме и добивме веќе покачување на плата. Значи со овој месец веќе се реализира тоа со менаџерскиот тим, со преговори, нели, на нашиот менаџерски тим. Затоа ги повикувам сите млади луѓе кои се вработени во нашата држава, во оние компании каде што не се синдикално организирани, да пристапат до нашиот синдикат, да се обратат или ние се обраќаме секојдневно до тие компании каде што нема синдикат и сите заеднички да ги вложиме нашите сили за унапредување на работничките права, нормално со потпишување на колективен договор на ниво на работодавец, каде што верувам дека со самото потпишување на колективниот договор тие ќе добијат поголеми права од оние што им се загарантирани во Законот за работни односи.